Кризниот штаб против референдумот поднесе барање за одвојување на финансиски средства од буџетот на Република Македонија за јавна пропаганда за референдумот на 30 септември 2018, што ќе организира кризниот штаб под слоганот Македонија бојкотира. Како што е познато, владата пред 6 дена, поточно на 14 август, донесе одлука да води јавна пропаганда со пари од буџетот на Република Македонија. Образложението од владата беше дека тоа е согласно принципите на јавниот интерес. Ова е целосна невистина и накратко ќе ви кажам и зошто. Јавниот интерес на Република Македонија е пропишан во Уставот. Во Уставот, меѓу другото, е кажано дека јавен интерес на оваа држава е називот Република Македонија и можноста државата да членува во меѓународни организации. Меѓутоа, во Уставот, ако видите, никаде не е запишено дека тие меѓународни организации мора да бидат НАТО и Европската унија, туку само таму е кажано дека Македонија може да членува во било која меѓународна организација кои во моментот постојат во светот. На политичката сцена сега во државата се искристализирани два субјекти. Едниот е владата со кампањата за референдумот и промена на името, а другиот е кризниот штаб против референдумот, кој ќе води кампања за неизлегување и бојкот со цел референдумот да биде неуспешен и да не дојде до промена на името. Исто така многу е битно да спомнам дека секој е должен да плаќа јавни обврски за намирувањето на јавните расходи. Значи сите граѓани го полнат буџетот. Оттука ако е така, а не спорно е дека е така, јавен интерес на оваа држава во моментот или да се финансираат и двата субјекти од буџетот со цел секој од граѓаните да ги слушне и двете пораки, и пораката на владата и пораката на кризниот штаб против референдумот, или пари да нема за никој. Затоа ние денеска го поднесуваме ова барање до владата да одобри средства за јавна пропаганда и за кризниот штаб. Дотолку повеќе сите гледате дека на владата устата е полна со евроатлантски интеграции. Ако е така, тогаш нека ги следи референдумските практики во земјите членки на НАТО и ЕУ. Например, да го земеме последниот референдум во Велика Британија, популарниот Брекзит. Таму владата на Британија се донесе одлука во која даде по 10 милиони фунти и на тие што беа проевропската унија и на тие што беа анти-европската унија. Значи дозволи рамноправна кампања. Исто така владата повикуваме да го следи мислењето на Венецијанската комисија, која што јасно кажа дека е потребна балансирана финансиска промоција, како на владата, така и противниците на владата. Од тука, значи, сакаме да ја предупредиме владата доколку опстои на својата одлука само за едностранно финансирање на кампањата, само на владата од буџетски пари, тогаш го крши уставот, го крши јавниот интерес и за тоа ќе има одговорност. Сакаме да веруваме дека владата ќе го усвои ова наше барање и во најкраток можен рок ќе определи средства за финансирање на кампањата од буџетот и за кризниот штаб против референдумот. Господин Бачев, не кажавте колку пари побаравте? Ние сме убедени дека референдумот нема да успее, народот масовно нема да излезе, ние сме спремни доколку владата земе 1 евро и нас да ни даде 1 евро. Значи спремни сме на секоја сума. Колку ќе земе владата за кампања, толку да даде на кризниот штаб, бидејќи кажав, јавен интерес во оваа држава секој граѓанин да го слушне мислењето на двете пораки, и пораката на владата и пораката на кризниот штаб, па народот нека се одлучи. Што доколку не би одобри, како ќе ја водите кампања? Ако не одобри, тогаш ние сме 30, сега во моментот 28, има најава да подпишат веќе уште 8 организации, да го подпишат меморандумот за стратешка соработка за бојкот на референдумот, тогаш се договориме сите, ќе партиципираме во финансирањето на кампањата, а исто така имаме најава, еве од синоќ, не знам дали видовте, во интернет веќе има отворена сметка преку интернет во која иселениците собираат средства и само за 2 дена се собрани преку $4,000 австралиски. Како што знаете, Глас за Македонија уште од првиот момент е на фронтот на челото на овој бојкотирање на престојниот референдум и воопшто против целиот процес ваков нетранспарентен, кој што ни прекрши еден куп закони, устав и деловнички процедури во собранието. Го повикуваме народот да бојкотира, за тоа ни се потребни ресурси, потребни ни се средства. Иако владата тука не се појавува како предлагач директен туку собранието на референдумот, гледаме дека од министерствата се собираат пари за финансирање на оваа прескапа кампања. Тие рекоа дека не станува збор за пропагандна кампања, туку за информативна. Певе да им кажеме дека и нашата ќе биде информативна кампања, бидејќи луѓето се далеку од информирање. Не постои некој што ги информираше за тоа кои замки и какви замки се кријат во промената на нашиот устав. Луѓето воопшто не се, повеќето од луѓето, видовте 3% само го прочитале договорот, не се свесни дека си ја запечатуваат судбината на своите македонски национални интереси. Првата опомена нек ни стигна до Заев
со забраната од самиот врв на Република Бугарија да спомене воопшто дека имаме македонско и линденско востание. Сметаме дека овој процес е наказен и е многу дрско со вакво неуставно прашање да се заведува народот да одбира помеѓу договор и напредување на земјата низ овие сојузи. Сметаме дека ова 3 во 1 прашање апсолутно нема да даде ни релевантен одговор на крајот на денот после референдумот. Затоа единствено чаре е бојкот и целиот овој процес да се пренесе од политички направен колосек. Затоа реков, решени сме да ја бојкотираме, во колку владата не одвои средства, ние ќе се снајдеме. Но секако очекуваме да го следат примерот на развиените демократии, каде што секој има еднакво право да ја промовира својата идеја и своите одговори во еден ваков критичен момент. Па еве да речеме, голем дел од граѓаните на Република Македонија дефинитивно се одлучени за патот на Европската унија, еве НАТО да го ставиме, тој е воен сојуз. Многу помал број од граѓаните се радуваат да влезат во воен сојуз. Но Европска унија е долго време присутна овде на терен со средства и така натаму. Кажете ми, дали оваа влада навистина сака да не влезе во Европска унија, знаејќи дека во овој момент има кец во ракав со промената на името. Да, тоа ги отвара вратите за натамошно асоцирање. Но дали оваа влада со скандалозните тендери, со корупцијските вработувања за да се подржи референдумот, со партиски вработувања, дали не мислите дека Европа тоа го следи? Дали не мислите дека утре кога ќе тропне во другата етапа на вратата на Европската унија, тој наш пат ќе се мери во децении, не во 2 години?